Добро утро, почитувани гледачи. Следуваат минутите за нашата интересна рубрика на Кафе Со. Овој пат сме со една преубава дама, станува збор за Јасмина Мукетова, која специјално од Америка дојде во Кавадарци, меѓутоа секако ја посети и македонската телевизија. Добро утро, Јасминче. Добро утро, еден голем поздрав од мене до сите гледачи на оваа прекрасна емисија. Сите комплименти ги упатувам кон тебе. Благодарам. Затоа што навистина изворедно ја водиш ова и организираш оваа емисија. Сакам да ги поздравам сите оние кои што нас не следат во моментов и ми е многу драго што имам можноста да гостувам после долго време одсуство од сите јавни настапи. Иако во овој период не сум активна во музиката, значи од причина што е невозможно да едноставно да ја надминам таа просторна оталеченост. Меѓутоа, сепак, редовно ве следиме. Јас и нашинците од таму. Значи, поздрав до сите нашинци. Да. Во Америка. Ви го носам поздраво, значи, поздравот е возвратен. Да, ве следиме и... Сте задоволни од нашата работа. Да, одлични сте. Јасминче беше десетина години на врвот како најубав глас на фолк естрадата, меѓутоа и најубав стас и изглед како Барбика тогаш и Барбика сега. Едно од твоите последни гостувања, може би последно по македонската телевизија, беше во емисијата Викенд утро, која ја водев јас, да. И кажа дека одиш за Америка, дека си завршила факултет, се си се средила тука и планираш да останеш да живееш во Скопје, мажење некога те прашам јас. Меѓутоа, испадна нешто поинако. Да, таков беше планот. Меѓутоа, затоа и не треба, може би, многу да се планира во животот, затоа што доаѓаат непредвидени моменти и ситуации, неочекувани и за мене, и за моите близки. Отидов да гостувам во Америка и да си го пролонгирав престојот, си го продолжував. И ете се случи тоа што се случи, останав и не се вратив цели 5 години од таму. Значи, 5 години воопшто. 5 години воопшто не се вратив. 5 години еве значи, не беше тоа предвидено. Што се случи? Меѓутоа се случија многу драстични промени во мојот живот, тргнувајќи од брачен статус, значи. Се влюби се омажи се влюбив и се омажив за мојот сопруг Трајче. Со кого имаме две дечиња, значи сега се 4 и 6 години. А Трајче од каде? Од Кавадарци, значи ние сме сограѓани од Кавадарци. Кој таму нема фамилија никого? И ти не? Или? Да, ние сме сами. Меѓутоа се среќа пак, ете, мајчинството е најубавата обврска и професија, нели? Па тоа беше еден момент кога и веќе во таа една адаптација која што се случуваше, ми се случи и сите тие други новини во мојот живот. Целиот процес го надминав и сега веќе можам да кажам дека се и стабилизирав таму и ми е добро, ми е одлично. Така. Како се викаат твоите деца? Диме и Зуко. Така, значи Диме и Зуко ги поздравуваме и се како твојот сопруг. Само две недели си тука и за само две недели имав голем повод да дојдам, токму во овој период. Имав годишнина од матура заедно со мојата генерација. Значи во Кавадарци беше еден момент на многу емотивен и многу интересни. Многу емотивно беше, навистина имавме значи сите процедури. Неко како е Јасмина Мукетова е во блиското кафе и дали го пие дома во својот? Па го пијам на работа. Да? Значи? Значи, како ми почнува еден ден? Еден работен ден, односно деновите од понеделник до петок, тие работни денови ми се идентични. Значи, прво се спремаме со децата, тргнуваме кој на училиште, кој во градинка, јас на работа продолжувам. И првото утринско кафе го пијам на работа, го планирам денот. Така работиш? А воедно работам заедно со мојот сопруг, имаме семен бизнис. Работиме со транспорт и логистика во Америка, значи сервисираме 50 американски држави. И така да кафето го пием таму и продолжувам со па не секој секој на своето на својата работна позиција. А мене многу ми значи
Словенија, таа социјална мрежа, затоа што јас тоа ми е... Да си еве дел. Да, сум дел од сите настани индиректно. Оваа година, нова година, Божик, стара нова година, на Тиквешката вечер, еве во организација на Ристо Вешков, што беше, го поздравуваме. Тоа е драг пријател, заеднички, неговото семејство, секако Цветанка. Да. Јасминче, еве, уште нешто, ако заборавихме, да те прашам. Па, јас обично разговорите ги завршуваме секогаш со наредни планови. Значи, тоа некако е така, некое клише. Тогаш кажав нешто... Заврши факултет, дипломира, купи да. Стан. И кажав нешто и ветив нешто што не го одржав. Значи, овој пат само сакам да кажам дека имам желба наредниот пат кога ќе дојдам, ама ова не го ветувам, туку јас си поставувам некоја моја замисла, значи верувам дека и мојот план ќе се реализира, затоа што секогаш ти доаѓам на краток период, еве сега повторно дојдов за две недели. Јас веќе ги контактирав луѓето, значи ние направивме една концепција за моето наредно остварување, меѓутоа еве немам време да го реализирам тој проект. Меѓутоа не ветувам, меѓутоа посакувам наредниот пат кога ќе се видиме да имам и со што да се пофалам и да оставам нешто што ќе остане за нашите гледачи, за нашата публика, така, и за нашето македонско творештво. Да, бидеш присутна на македонските радио и телевизии, нели, ако е тоа да. И видео запис, уште убаво би било. И сега сите така права, две ке тука. Да, па така треба така и да биде. Вистина гледам дека има промени, голем напредок. Така, има случувања, значи поздрав до сите колеги и до сите стојуваат, така. До сите инициатори за прогресот во поготово во фолк музиката. Се надевам дека ќе продолжи и понатаму. Така. Па ќе се видиме во некоја наредна прилика со нешто и ново од мене. Така. А јас мислам ќе се разделиме со песна. Ако е рано на утро, го пием утринското кафе, со една песна е по твој избор. Па еве, нека биде тоа една песна со која што ќе ги поздравам сите гледачи до некое наше наредно видување. Ти благодарам за времето што го одвои за нас. Ви благодарам и вас. Секој добро. Ќе уживаме. Сношти сакав да ти дојдам. Сношти сакав да ти дојдам. На таја сладка вечера, на тоа вино црвено, абре будало. На таја сладка вечера, на тоа вино црвено, абре будало.